Толку е подлабока нашата љубов за Исус, лебот на животот во Пречистата. Толку подлабока ќе биде нашата љубов за гладниот Христос, олицетворен во сиромашните. Viva la Macedonia! Viva la Macedonia! Човекот е неразбран, нелогичен и себичен. Не е важно. Сакај го. Доброто што го правиш, утре ќе биде заборавено. Не е важно. Биди искрен. На светот му го даваш најдоброто од себе, а тој ќе ти возврати со удари. Не е важно. Давај го најдоброто. Во ред. Академику, вашиот коментар? Ова го чувавме за крај, ама еве, вие инсистирате. Не, не, не инсистирам ја воопшто, меѓутоа, разговоров тече без дневен ред, нели? Така, секако. А овај, не бев одушевен прво од приемот, од неговата топлина, од неговата едноставност на папата. И затоа он е Свети Отец Папа. Видите, јас, овај, Со која љубов зборуваше за Македонија? Па он кога ја виде скулптурата, прво рече, му се обрати мене и на бискупот, рече: „Ова е една светска опера.“ И јас бев одушевен на неговата оценка, јас му реков тогаш: „Viva la Papa, viva Santitas, viva Makedonija.“ Он рече: „О, viva Makedonija.“ Видите, кога он ме реплицира со „Viva Makedonija“, ја бев стварно, сите бевме вчудоневидени и пресреќни. Знаете, ипак, Светиот Отец Папа, да го вие фино испровоцирате, да он ви каже да живее Македонија, тоа е големо задоволство и за мене тоа беше Еден убав артефакт.